Денеска се одбележува Светскиот ден на дијабетесот, 14 ноември. За разлика од претходните години, оваа година овој ден се посветува на медицинските сестри, со барање за унапредување на можностите за професионален развој и едукација, со најнови и најсовремени достигнувања за менаџирање со дијабетес. Одбележувањето на Светскиот ден на дијабетесот е со цел да се подигне свеста на граѓаните за превенција од истиот. Членовите на Сојузот на здруженијата на дијабетичарите на Северна Македонија сите свои активности и настани ги посветија на подобрување на квалитетот на животот на лицата со дијабетес, преку залагање за поквалитетен здравствен сервис, со едукација на нивните семејства и со подигање на свеста кај граѓаните за дијабетесот, рече денеска Заев во видео излагање во врска со Светскиот ден на дијабетесот. Во нашата држава над 130.000 граѓани ја имаат оваа болест, а 500 од нив се деца под 18 години. Имајќи го здравјето на граѓаните како врвен приоритет, владата им стави крај на набавката на несигурни средства за инсулинска терапија, изјави Заев. Во над 15 општини и градот Скопје ќе бидат осветлени значајни објекти во сина боја, со цел подигнување на свеста на дијабетесот под мотото: „Јас, дијабетичарот и мојата прва поддршка, медицинската сестра“.